Со словенската претстава „Бегај ѓаволе, жена ми“ доаѓа на Културното друштво Шатор Шторија од Словенија. Во понеделник на 28 мај со почеток во 19 часот започнува 55-тиот драмски аматерски фестивал во Кочани. Фестивалот годинава носи 16 аматерски претстави од исто толку ансамбли и една професионална, скопската хит комедија „Чао пријатно“, која ќе го затвори ДАФ на 2 јуни во сабота. 55-тото издание на ДАФ ќе биде засилено со придружни манифестации, многу гости, промоции на книги, работилници, ликовни перформанси, театар на сенки. На годинешното издание на ДАФ оваа година ќе гостува и словенецот Марко Брецел, ексцентричен мултимедијален уметник. Брецел доаѓа во четврток на 31 мај заедно со словенскиот писател Томаш Космач за промоција на неговата книга „Панкот е мртов“. Уште еден настан кој е посебен за кочанската публика е премиерната промоција во родниот град на Тошо Филиповски на капиталното дело „Македонската рок енциклопедија“. Настанот ќе се случи во сабота на 2 јуни со почеток во 21 часот и 30 минути. Во Паркот на Револуцијата тридневен ликовен перформанс насловен „Планеризам“ ќе има уметникот Орхан Ќамилов, а Марија Маневе ќе има работилница за смола и глина. Музичкиот дел ќе биде обединет под наслов Revolution Fest и ќе настапат скопскиот џез состав Летечки пекинезери во понеделник на 28 мај. Во среда на 30 мај диџеј сет ќе има Гоце Сав, а концертниот дел во четврток ќе го затворат битолчаните Брат Брадерс. Со оваа богата програма за 55-тото издание на ДАФ, организаторите очекуваат голема посетеност, а совршениот опис на годинешното мото на фестивалот е: „Уметноста е долга, животот е краток“. Влезниците се по 50 денари.